Почитувани граѓани, почитувани новинари. Со петтиот пакет економски мерки, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и премиерот Зоран Заев продолжува со вистинска грижа за работниците, за граѓаните и за економијата. Спас на работните места, градење на стабилна развојна економија се приоритетите од кои се водиме како државничка и одговорна партија. Токму затоа, првата мерка од петтиот пакет е финансиска поддршка за исплата на плати за месеците февруари и март 2021 година во вредност од 1 милијарда и 920 милиони денари. Поддршката и овој пат ќе биде скалеста и ќе изнесува од 14.500 до 21.776 денари за месечна плата по вработен, во зависност од тоа која компанија колкав пад на приходи имала во текот на ноември и декември 2020 година и јануари 2021 година, споредено со ноември и декември 2019 година и јануари 2020 година. Преку оваа мерка ќе бидат опфатени 60.000 вработени. Како алтернатива на оваа мерка, на компаниите им стои на располагање и мерката број 2, односно кредити со 0% камати преку Развојната банка на Република Северна Македонија за компаниите од дејностите на туризам, занаетчиство, угостителство, транспорт, индустрија за организација на настани, приватните здравствени установи, како и за самостојните вршители на дејност и приватните здравствени установи. Во зависност од вкупниот обем на работа и зголемената добивка, компаниите ќе имаат можност да добијат скалесто неповратен дел од 30 до 50% од самиот кредит, а за реализација на оваа мерка предвидени се 615 милиони денари, односно 10 милиони евра. Почитувани, токму финансиската поддршка за исплата на плати беше една од најважните мерки и во претходните пакети, мерка со која се спасија стотици илјади работни места и се помогнаа илјадници домашни претпријатија. И во оваа 2021 година продолжуваме со реализација на мерки и политики што имаат за цел враќање на претходните стапки на економски раст, односно раст меѓу 4 и 5%. Најтешкото е зад нас. Остануваме посветени на поддршка на македонската економија, која носи можност за сите. Ви благодарам.